Свој видеозапис си доби и најновата инструменталка „Николова единаеска“ на хармоникашот Александар Ицов. Видеото се снимаше на неколку локации во Охрид во соработка со Ин продукција. Младиот радовишанец Александар Ицов деновиве го снимаше и својот прв видеозапис за инструменталното оро „Николова единаеска“. Ова е трето негово музичко дело, од кои претходно има две отсвирени на различни инструменти. Инаку, Александар доаѓа од Радовиш, а особено за истакнување е фактот што тој свири на пет инструменти. Александар е презадоволен од сработеното за новиот видеозапис. Се снимаше спотот во Охрид, овде, на повеќе локации. За добро ни се погоди денот, бидејќи неколку пати го одложувавме снимањето поради временските прилики. Еве, денес ни се погоди денот, супер, задоволен, одлична соработка и тоа. Видеозаписот за „Николова единаеска“ се снимаше на повеќе локации во Охрид, конкретно каналот Студенчишта, дел од Охридското пристаниште, како и мостот на Желбите. Можам да кажам само дека прекрасни локации, изберани од продукцијата ИНТВ, значи прекрасни места, прекрасно видео. Да, самото име, станува збор за ритам 11 осмински. Брз, претпоставувам. Да, да. Така. Весел ритам. Тоа е. Мислам дека според мене ова, можам да кажам дека поразлично од претходните две ора. Да оставиме на публиката да видиме. Така. Покрај оваа најнова инструменталка од Александар, претходно тој ги има „Везана деветка“ и естрадно „Ацево оро“.